На денешниот главен претрес се расправаа предлозите на одбраната, на сите јавниот обвинител се произнесе и се однесуваа воглавном на доказите. Најактуелни и со најголема содржина беа предлозите на одбраната за проверка на животниот статус на дел од обвинетите кои што веќе се осудени со првостепена пресуда на доживотен затвор, а која што пресуда е укината од страна на апелациониот суд. Се разбира дека дали прво обвинетиот во овој предмет, Предраг Чубило, е жив, треба да се провери, како и останатите дали живеат на териториите на државите каде што имаме податоци дека се со потекло и со место на постојано живење. Истовремено бараа и заштитениот сведок да го смени статусот. Да, предлогот за промена на статусот на заштитениот сведок не беше доволно аргументиран, затоа што добивањето на статус на заштитен сведок е една многу сложена и одговорна процедура, која што јавниот обвинител со повеќе месечна работа ја испитува и излегува пред судијата со предлог да се донесе едно такво процесно решение. Откога, впрочем, е донесено процесно решение, судот по службена должност со сериозни аргументи од страна на странките може да ја преиспита оправданоста на таквото решение, зашто јас, како јавен обвинител, во оваа фаза сметам дека не постојат услови.